Е, дечки, доаѓате денес дворче на Скара? Да бе, по 11. Дяка се ми јаде. Тате, аби имаш онак пластично за шопска? Нема шанси да сте не бъдете. Абе, нема сте кој шо да сеам. Имате бе. Црни или зелени маслин? По 11.30 и јаве им на другите. Ние трнав мат. До кај сте? Бе, бе, возам околу сум, идам натака. За една Скара, луѓето во Македонија се слушаат околу 27 пати. Нови T-Mobile Postpaid тарифи. Неограничени разговори кон најголемото мобилно и фиксно семејство. Јави се и избери ја твојата нова тарифа. Нема веќе компромиси. Биди дел од најдобрата мобилна мрежа. Јаве, брат, за две минути сум та. Да се снајдете за зетин од комшиите, ми скочи некоја работа. Ајде, чао.